Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Имаме конформизам. Политиката создала многу лош клиентелизам. Без исклучок. Тоа се прави при секоја смена на власта. Било на централно, било на локално ниво. Значи, во прашање интегритет, не е во прашање само, не може се да се пишува во законите. Иако е пишувано, од член 33 до член 38, се е добро и во законот за јавните набавки наведено и обврските на секого. Тука имаме малку, јас би сакал да ги охрабрам, вработените во јавниот сектор, да не трпат веќе таков притисок, да не се плашат, бидејќи ние како комисија, само сме еден репрезентативен орган. Не гледаме се. Не може, нашите постапки се такви, долги. Не можеме се да стигнеме на време без да имаме конкретни докази за такви наводи. Веќе имаме обструкции и други проблеми и при комуникација со другите институции. Спомнавте Мерко, конкретно. Од 2010 година, во негово време, е блокирана сметката на општината. Цело време и уште ден денеска општината си работи со финансиски минимум определен со судска одлука. И сега да објавиш јавен оглас за пајаци, за службата на општината за дигање коли, половни, да купуваш 70.000 евра Ауди. Значи, нема смисла. Јас не оспорувам, не сакам да има ограничувања и сега Брако, пример, да не продава скапи машини. Нека продава, неа да се мешаме во економијата и во приватниот сектор, неа да ставиме ограничувања. Но каде е интегритетот на раководните лица кои се справат со толку долгови и купуваат скапи машини? Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.